се прославиш. Во секое срце, Исус. Слава Ти, Господе Исусе Христе. Ти благодариме, Татко наш, што не собираш во Твојата вечна љубов, што го отвараш небото, што излеваш сила небесна, пламенен дух во нашите срца. Ние доаѓаме како деца кај родителот да Ти кажеме: „Татко, Твоите деца повикуваат кон Тебе. Веруваме во Твојот единороден Син, Господ Исус Христос, кој плати за нашите гревови, го испрати да слезе на земјата, да го распнат, да ја пролее својата крв, да не откупи од канџите на сатаната и живот вечен да ни подари.“ И ние доаѓаме и денеска собрани сме, Господе Исусе Христе, во Твоето име и ја бараме силата Твоја во секое срце, да слезе силата Твоја, да слезе мечот на Духот, жив збор, животодавно слово, кое ќе ги раскине сите пранги што сатаната ги фрлил врз секоја душа, врз секој сотрудник. Ние сакаме, Господе Исусе Христе, да не облее Твојата сила, да потече жива река од секоја утроба и заедно со Тебе во еден дух, една љубов, една сила со Тебе од десната страна, облечени во сето оружје Божјо, да кажеме: „Бегај од нас, сатано, во името Исусово, не враќај се повеќе.“ Секој демон, демонско влијание, зли души, магии, проклетства, секоја болка, болест и страдање, надвор од заедницата да замине веднаш. Тоа е заповед на молитвена војска. Не отстапуваме. Мораш да послушаш. Со раката Божја, со прстот Божји го изгонуваме сатаната и сите демони на мисли, чувства, желби кои не врзуваат за овој поразен и умрен свет, за да може Духот Твој да не ослободи, да ја примиме силата Твоја. Господе Исусе Христе, вечен Татко наш, да можеме да кажеме не за сатаната и смртта, да за Исуса Христа во моето срце. Дојди, Господе Исусе Христе, насели се во мене, направи жива вода да потече од утробата моја, да бидам светлината Твоја и солта на земјата, да можам да победувам со Твојата љубов, да работам за Царството Божјо, богоугодна жртва, жив камен во Твојата заедница, една единствена на Семокниот Отец, молитвена војска, сотрудници собрани во љубовта Исусова, кои ќе го кренат знамето на победата на Господ Исус Христос од земјата до небесата. Амин. Во името на Господ Исус Христос го врзуваме секој демон, демонско влијание, зли души, магии, проклетства, ги изгонуваме и им забрануваме да се вратат. Секој демон, демонско влијание, зло сила или било кое зло да замине веднаш. Тоа е заповед на молитвена војска од Исусова. Не отстапуваме. Крвта Твоја ја светоположуваме врз целата заедница. Јас те молам да ги отвориш срцата, душите, умот, да разбереме со срцето, да се покаеме, да бидеме исцелени во свет целив, не привремено, да можеме да се задржиме и одржиме, да можеме да бидеме војската Твоја, децата на Семокниот Татко, молитвени војници Исусови, кои го даваат животот свој за браќата. Ти благодариме, Господе Исусе Христе, што излеваш песни, што правиш исцелувања и чуда, што не собираш во Твојата љубов и што ги излеваш овие поуки кои доаѓаат во Духот Твој. Да не мисли некој дека се од мене или дека се од човек. Доаѓаат во Духот Твој и се поука за секој еден од нас. Најпрвин за мене, како сад на Исуса Христа, дете на Таткото Небесен, најмал од најмалите, ако некој сака да биде прв, нека ви биде слуга, како што вели Господ Исус Христос. Приказната почнува од тука, кога го напуштам Исус или кога го напуштам Исус и правам прељуба со светот. Ова се некои прашања кои сме ги зборувале, но отвораат, како да каже, како што би рекла Марика, нови можности, сатанска стратегија, како да те свлечка. И зошто јас го оставам Исус најсетне и му служам, му се поклонувам на светот, овој свет кој се ветви, кој се изветвува, кој е смртен, кој е долина на сенка смртна, иако ви изгледа дека е убав, се гледа дека се распаѓа, барем ние што сме од една друга генерација го сеќаваме тоа.